4,75% камата нуди државата на сите физички и правни лица кои ќе инвестираат во така наречената зелена обврзница, чија аукција ќе се одржи на 3 октомври. Граѓаните и правните лица кои се заинтересирани да учествуваат на аукцијата можат да поднесат барање за учество преку банките. Во однос на развојот на финансискиот пазар ќе следат и нови финансиски инструменти, институции, кои ние сметам дека во главната цел да се вклучат покрај јавни средства и приватен сектор и проекти од јавен интерес, но и во приватниот сектор за поддршка на развојот на нашата економија, мислам дека клучна е и развојот на финансиските пазари и тоа што се адресира во повише документи на меѓународни институции и на Европска комисија е пристапот на малите и средни претпријатија до финансии. Граѓаните и правните лица заинтересирани за учество на аукцијата и запишување за зелени обврзници може да поднесат барање заклучно до понеделник, 2 октомври 2023 година.